Falënderit, vi blagodaram, gospodine presedatel, poçituane kolegi pratenici, kako premier na vladata, vës osnova na shlen 94, stav 2 od Ustavot na Republika Severna Makedonija, vi imam nadležnost, ustavna nadležnost, pred sobranijeto da podnesam predlog za razrešuvanje na člen odnosno членови на владата, зашто одлучува собранието. Образложението е за двата предлози поради фактот како премиер немам должност да ги имам едно по едно предлозите е постапка на собранието одлучите за расправата. Од почеток сакам да напоменам дека предлогот за разрешување министрите не се однесува со професионалниот аспект на подготвеноста, зашто имам посебен почит, имајќи предвид поради фактот бегаќи се од мое место во континуитет сум ги следил и знам своите професионалната подготвеност. Основата за разрешување се однесува со законската должност што се однесува, но законот за владата, каде што е санкционирано на состав на влада во основите на договорот во Пржино, учесници во влада, освен мнозинството, се и припадници на најголемата опозиција во собранието, односно припадници на СДСМ и пет заменици дополнителни министри. Поради фактот, министрите кои што се предлага за разрешување по објава на председателот на Алијанса за албанците на Фейсбук, дека о тој момент ке делуваат како опозиција и ке ја поддржи опозицијата според законот пред последната седница на владата во комуникација со министерот Азир Алиу изрази дека тие стојат по декларацијата на председателот и ке ја поддржат статусот на председателот и опозицијата. Според законот вели дека не може да има два опозицијски субјекти во состав на владата. И тоа е основната причина зашто се предлага ова разрешување, како што санкционира Уставот. Ова е моје право, а одлуката се носи од парламентот. Ви благодарам за можноста за секој дополнително прашање. Сум подготвен и дополнително да објаснам. Ви благодарам.